Листура носејќи ги со себе јагулите на нивниот последен пат до Азорските мориња на Атлантикот. Овде почнува Дринкон. Село до село, но само грст земја и гол камен што раѓал глад и печалба. Печалбата сегде, па и овде има свој печални подари. Плачи камен. Печалбарски олтар за селото Лабуништа. Ова плачи мост за Подгорци. Ова плачи даб за Боровец. Самено дрво кај остатоците од некогашната Вија Игнација е плачи круша. Место каде печалбарите од Олекчани се корнеле од своите домашни. Овде сите сме плачеле. Вековине топеле во потрага за леб. Во рудниците на Америка, во тајгите на Русија, во скелињата на Романија, врз пругите на усвите на Персија, насекаде. А во пазувите сме ги чувале аманетите добиени кај плачи круша. Гранче дрен, за да бидеме јаки како тоа дрво. Страх сув босилек, за да бидеме сакани како тоа цвеќе. Грудка, родна земја, за да не ја заборавиме и да и се вратиме. Или, за да ни ги поросат очите во далечините, а го скончаме. Некој од нас се враќа. Исто како јагулите што поводите на Дринко лодат во далечните мориња, за да ја положат својата икра и да умрат. Наместо некој од нас се враќа овие фотографии, или само појасот, или капата. Некои пак се прибираа како испрошени старци, за да ги дотраат во селава своите последни денови. Такви тројца се овие. Ова е Јанкула. Тој од Ростов на Дон отиде во Париз, во улицата Рюдовили, покрај Сена. Тој го изневери стариот занает. Работеше како ресторатер, велки нешто повеќе ќе прибере за дома. Ова е Симон. Тој испечали и нов занает, фасадец. Еве го на едно скеле во Монтевидео, со поголема група нашинци. А кога замина од Брисел, зад него и зад тајфата остана ова дело на неговите рати. Потоа, некој од тајфата отидоа во Австрија, но таму ги пречекаа со војнички шинели за нивните рамења. Ова е Бошко. Тој служел на 4 цареви и кралеви. И не само тој. Тој служел како што вели на цареви што името дури не им го знае. Војуваа луѓето од под ова небо, гине,
умираа поло горите и далечните пустини и веруваа дека по војната ќе се живее барем без одење на печалба. Војната сврши, од мнозина дури ни фотографии не се вратија, а животот остана се ист. Селата останаа пак села без мажи. Децата продолжија да се раѓаат се во ист месец и да умираат се то време од годината. Една докторска визита чинеше колку сета месечна заработка. Затоа мнозина, кога ќе се вратевме од сето што сме го оставиле, еве што заварувавме. Дојде пак војната. Овој пат се ветихме, ние да ја добиеме. Ги испратихме да војуваат своите единци, црнките од очите што сме ги дочувале, оние по кои текавме да не продолжат. Тие им ја донесо слобода. Ова поле вечно го именувале Суво. Ние го насадихме плантажно лозје, први во Македонија. Пат сетивме што е то лето. Селото да ти е полно со мажи. Навистина, нам сега ни останува уште ова. Да ги гледаме овие никулци и да им се радуваме. И да чекаме спокојно, први во низата на годините и вековите, слободни да ги заклопиме очите. Чекавме повеќе дури од што можевме да мислиме. А сега да ви се пофалам. Не може човек и без тоа. Пред војната имавме само 20 студенти и 20 гимназисти. Сега имаме 80 студенти, 500 ученици во средни школи, а на шарода деца се веќе лекари, сликари, уметници, професори, офицери, агрономи. Ова беше некогаш старото училиште. Сега во него работат тројца доктори и 20-тина друг медицински персонал. Сите деца од ова село. И ние одиме на викенд, а некогаш само ги гледавме другите. Ние немаме нога за овие модерни игри. Навистина ја немаме веќе ни за зурлата. Но ако, имаме очи и радост за да му завидуваме на ова младење. А и тоа е човечки. Бошко им служеше на 4 цареви и кралови. Синот негов само на својот народ. А од печалбата остана само песната. Пак излетуваме од селото, но некако ја гулите, ниту пак се корнеме од кај плачи круша, туку вака. Нашата задруга Дримкол има свој погон и градилишта во Белград, Сараево, Скопје и по другите градови. Се уште не надминати се нашите раци. Чавате на секаде, дури и тогаш кога не мислите на нас.
кога ќе погледате во она што останува по нашиве раце, понекогаш и ви се чини дека не препознавате. Знаеме ни. Не останува по нас само тагата со која не именувате. Нашава ослободена рака се отвори за светлината. Радост останува денес по нас. И ќе останува по оние што не продолжуваат нас. Зашто приказната не е дојдена до својот крај. Таа само стави точка на печалбарството. И ги напушти печалните олтари, за да се сврти кон светлината.